Na 27. novembri 1919. godina, врз основа на член 56 од Нејскиот мировен договор, Грција и Бугарија ја потпишаа конвенцијата за доброволно иселување на грците од Бугарија и на така наречените Бугари од Грција. По силата на оваа конвенција и под силен грчки државен притисок, 86.000 македонци беа протерани во Бугарија. Во еден краток историски период од 1913 до 1928 година, во егејскиот дел на Македонија беа колонизирани 53.000 грци по потекло и јазик. Грчко-турската војна од 1920 до 1922 година беше последниот историски обид на малото, но амбициозно грчко кралство да наметне и да реализира една давнишна великодржавна византиска политика. Со битката кај реката Сакарија и со победата на Кемал Мустафа, Турција историски дефинитивно им стави крај на овие великодржавни грчки амбиции во однос на Турција. Разговорите за мир меѓу двете држави, за решавање на спорните прашања, се водеа во Лозана, Швајцарија, во 1923 година. По силата на Лозанскиот мировен договор, од егејскиот дел на Македонија беа протерани 350.000 муслимани, од кои 40.000 и 820 македонци со муслиманска вероисповед. На местото на живење на иселеното население, македонци и турци, Грција го прифати христијанското население од Мала Азија и ширум светот, и во егејскиот дел на Македонија колонизира 618.000 различно население по своето национално потекло, јазик и така натаму. Со тоа егејскиот дел на Македонија претрпе големи етнички промени и го изгуби својот традиционален македонски историско-етнички лик. Со сменувањето на етничкиот состав на населението во егејскиот дел на Македонија, грчката држава со законот од 1926 година на оваа јужно-македонска провинција и даде грчки топонимен карактер. Врз основа на овој закон, сите имиња на реките, планините, селата и градовите добија грчки имиња. Со анектирањето на егејскиот дел на Македонија, грчката држава почна да спроведува во исто време и политика на денационализација и асимилација на македонското население. Македонското име беше забрането и македонците се именувани за бугари, срби или едноставно ендопи домородци. Во исто време сите македонци беа должни и принудени да ги изменат имињата и презимињата и секое македонско презиме требаше задолжително да завршува на ос, ес или улос. Се забрануваше македонскиот јазик во меѓусебната човекова комуникација, меѓу родителите и децата, меѓу селаните, на свадби, седенки или на погребни ритуали. Македонскиот јазик и македонскиот збор се забрануваа преку усмената и писмената нарација, преку песната, хорот, уморот и така натаму. Прекршувањето на оваа забрана повлекуваше казна од морално и психичко малтретирање, плукање во уста, свирепо тепање или прободување на јазикот со игла за секој изговорен македонски збор. Словенското писмо и сите црковни надписи беа отстранети, а понајдените црковни или лаички словенски книги се уништени, како во периодот на Панариотското средновековје. Упорноста во тој однос беше толку голема, што случајно заборавените словенски црковни надписи беа отстранети и по 20 или 30 години. Паралелно со отстранувањето на секаква трага од македонската историска писменост, жилаво се прогонуваше и живиот македонски збор. Разни националистички банди ги крстосуваа македонските села, го малтретираа и го убедуваа македонското население да зборува само на грчки доколку сака да го види утрешниот ден.
Grčkata nacionalistička organizacija Eliniko Makedoniki Tihmi, Grčko-makedonska tupanica, во своите прогласи од 1926 година ги предупредуваше македонците дека строго им се забранува да го користат својот мајчин јазик и оти се должни да зборуваат само грчки. Најсуров напад врз македонскиот народ и македонскиот јазик се вршеше за време на диктатурата на генерал Метаксас. На 4. август 1936 година Метаксас воведе диктатура во Грција. Поради кршење на забраната за користење на македонскиот јазик, речиси 5000 македонци беа осудени и прогонети на суровите грчки острови. Истовремено, возрастните македонци, без оглед на длабоката старост, беа принудени да ги посетуваат така наречените грчки вечерни училишта за да го научат мелозвучниот грчки јазик. Сите овие мерки Метаксас ги спроведуваше зашто сакаше да создаде држава со една нација, еден крал и еден фирер.